додека Чичко Пандо беше в затвор, јас живеев во неговата соба заедно со син му Раде, инаку многу паметно дете, но и многу немирно. За тоа време, многу нешта забележав од животот на двете згради на улица Карорманска. И како живеат децата, и како живеат возрастните. И како возрастните најчесто помеѓу себе се караат поради децата. И поради ништо. И како децата најчесто се слика и одслика на своите домашни. Та можам слободно да речам, дека дури и од тука почнува содржината на оваа книга, која намерно ја нарекувам големи и мали. Бидејќи најправедно, им давам место и на младите и на старите, а кои сепак неправедно ги поделуваме на големи и мали. Велам неправедно, бидејќи многу големи од улицата воопшто не се големи, туку најобични подлеци, подлизурковци, па косници. А меѓу малите, на вистина открив големи. Дете кое враќа во живот еден несреќен човек, дете кое се жртвува за своите другари, дете кое не го фаќа сон, бидејќи излагало дента некого, и така натаму. Па сепак, се решив книгава да се вика големи и мали. А вие, според вашиот наод, редете ги јунаците во онаа класа на која мислите дека ги припаѓаат. Значи да почнеме. Беше недела и мислев да станам подоцна. Ах, така, кучева Ландовско, привика некој остар женски глас. Немој многу да вабиш кучиња, се издра машки глас од спротива со валандовски нагласок. Срам да ти биде, продолжи жената. Море да не ти ја срамнам главата. Куче, касапско и некултурно. Во тој миг, никако задоволно, во собата влеза тетка Донка, веднаш побрза да го отвори прозорецот и ми рече. Излези на прозорецот, почнува недела. Ја подадов главата низ прозорецот и видов. Отспроти, по пиджами, стоеше еден дебел човек и викаше нешто на важната од нашиот кат. Од сите други прозорци, исто така имаше начичкано најразлични глави, под стриите, стоја зашематано многу дечиња празнично облечени. Друг некој викаше од некоја страна, летаа клетви, пцости, закануване. «Што е ова?» ја праша тетка Донка. «Ова не е ништо». Некако разочарано ми одговори та. Ова не е ништо, обичен разговор. Ех, да видеше ми ти минатата недела. Тоа веќе беше нешто. Не знам од кој крај една жена викна. Море, еднаш сите вас треба да ви спозатворат. Тетка Донка, дотогаш незаинтересирана, помисли дека нези и упатена таа закана, односно дека жената мисли на Пандо Незин. Та затоа списка се стреса, и ми рече, држи ме да не паднам, да се наведнам малку низ прозорецов, па да ѝ кажам незе како в затвор ке спомнува. Таа се надвисна над прозорецот, се подаде, јас ја фатив за половината за да не падне, па рикна. Што ако е маш ми в затвор? Што, а? Ти гледај си го твојот што не го бидува ни за в затвор. Ама кој ти фрла тебе трици? И одговори жената. Кому трици? Еј, брлива! Или сакаш да ти слезам? Ти ке ме видиш која сум. Те знам како селски буквар. Која бука, мори? И тетка Донка срипа. Уште повеќе се надбеси на надвор, одвоја држав. Па и се замолив. Тетко Донке, не можам да те држам, не надвиснувај се. Пушти ме ако не можеш да ме држиш. Остро и незаинтересирано одговори. Ке паднеш ако те пуштам, почнам да ја објаснувам. Доста бре, паки ти, доста гјавкаш, пушти ме ако смееш. Излези ни каквице, излези на мегдан јуначки, па да ти ги искубам костите. Еј ти, држи ме, не гледаш ли дека е високо? И тој, рчот твој нека ја покаже главата. Ах бре, како не можеш да ме држиш, та дури сега почнувам со карањето. Ех да ми беше Пандо, се уморив. Тетка Донка воопшто не помислуваше да се симна од прозорецот. Рацете почнаа да ми се тресат, па како во полусон слушав разни гласови. Ти, ако си од општината, многу ми е гајле. Ниту кудувај, не сме ние шишиња. Каде е милиционерот? Што ни излезе тој? Тука е човекот. Не е на служба. Ау, погаки излегол. Срам да му е.
Ако не е на служба, не значи дека има право погаки да излегува на улица. Ау, тетка Донка се занеше како полна вреќа. Држи ме, за малку ќе паднав. Тетко Донке, ма, немам сили, ќе пуштам. Пуштам. Тетка Донка на тие мои молбени крикови, како да се свести. Нервозно се спушти и со нозете сгазна на подот. Штета, токму во најголемиот оган се повлекувам. Ке ме мислат неспособна. Ништо, ке излезам долу, на врата, и за миг се изгуби од собата. Што току излезе таа, јас веднаш ја подадов главата низ прозорецот, за да се созмам и да се надишам чист воздух. Бев изморен и бара цел вагон со јаглен, сум растоварил. Надвор караницата на вистина беше во полн ек. Се подаваа заканувачки раце низ прозорците, додека пак на едниот крај од улицата имаше голем број деца кои си играа, изгледа навикнати на караниците, а и воопшто не обрнуваа внимание. Меѓу нив го забележав и Раде. А толку многу сакав да дознам зашто почнала караницата. Немаше кој да ми каже. И кога сакав да се тргнам од прозорецот, на долната врата грмна гласот на тетка Донка. Излези да ти исчешлам косата! Сигурно тие зборови беа упатени на жената од спортивната куќа, од долниот кат, штом таа налутено ја одговори. Да ти ја донесам мачкана да ми исчешлаш. Пак викотници. Дури по час време, сите, лека полека го напуштаа буштето, се повлекуваа. Се повлече и тетка Донка. Но таа продолжи да се кара да колне на овој пат во кујната. В сушност и беше загорено јадењето. А видали, ми речушт од врата, видали какви соседи имаме? Ништо не видов. Почнав да се извинувам. Те држав јас тебе, па ништо не можев да видам. Ништо. Другата недела пак има карање. Па, место мене, од истиот овој прозорец, ти ќе се караш. Ама, тетка Донке, не плаши се. Јас ќе бидам зад тебе и ќе ти кажувам што треба да им велиш. Да, да, сакам да видат дека сум добра домакинка и дека моите станари се готови за мене низ прозорец да скокнат. Се уплаши. Кој знае ако ме натера на вистина јас да се карам, а таа да ме држи како што ја држав јас неа, може во еден миг да ме пушти да паднам, за да докажам оти сум готов за мојата добра газдарица и низ прозорец да скокнам. А зошто беше сета оваа караница, тетко Донке? Ја праша. Ех, многу знам зошто. Ех, мене многу ме прашува некој од овие за нешто. Сами секогаш почнуваат. Тетка Донка ги скрсти рацата како бесправена. Кога дојде Раде, уште од врата го прашав за причините на караницата. А, ништо. Детето, оној конде од Чичко Јордан, Касапот, се подстепал нешто со буба од важната. Па излеза тетка важна и почна да се кара со Чичко Јордан. Одговори Раде. Што стана со конде и буба? Ништо. До сега си игра заедно. Конде и буба дури и заедно лижа едно петле. Какво петле? Помислив се пошегува со моето љубопитство. Од шекер. Секоја недела вака, го прашав. И во празници и тогаш се сите дома. Ми намигна Раде. Тоа беше мојата прва недела во улицата Караорманска. Морам да признам, наредната недела отидов да спијам кај еден мој другар во Дебармаало. И тоа од две причини. Прво, на вистина тетка Донка да не ме натера јас да се карам со соседите место неа и таа за доказ да ме пушти низ прозорецот. И второ, многу ми пречат караниците на возрастните луѓе, кои во рутината воопшто не внимаваат што велат и како велат. Но во годината има 52 недели и 10 големи државни празници. И бев принуден да се навикнам. Односно, повеќе почнав да ги гледам децата, отколку возрастните. Побрзо се спријателив со децата, отколку со возрастните. Само со еден човек не успеав ни збор да скршам. А тоа беше судијата. Сите така го вика. А никој не знаеше кој е и од каде. Но тој некому се прикажал за судија. Постојано одеше во едно раскинато зимско палто и живееше во подрумот на зградата број 14.
односно во подрумот на Јордан Касапот. Често го гледав како влегува и излегува низ тесното прозорче. Се вмешуваше помеѓу децата и тоа само тогаш кога се караа за нешто. И сосема суво им велеше: ти си виновен, ти си во право. Потоа пак си влегуваше во својата подрумска дупка, се разбира низ прозорчето како крадец. Ни децата не го познаваа, ни возрасните. Никој. Но затоа пак сите ја знаеа директорката. Таа беше јавниот телефон во улицата. Сите новости излегуваа од неа, а потоа самата ги ширеше од куќа на куќа, од човек на човек. Сите беа незини пријатели, но во исто време и сите беа и непријатели. Беше разведена и незиниот маж бил некаков си директор. Од тогаш ја завикале директорката и тоа е единственото наследство од незиниот маж. Единствената заштета од несрекниот брак. Сега живее во едно влажно кукиче во Бавчите, зад зградата број 14 и има 2-3 мачки кои постојано и раѓаат маченца. Во последно време покрај името директорка и дадоа и предпријатие. Таа е директорката на комбинатот за производство на мачки. Децата многу ја сакаат.